Како си и добредојдовте во новото видео. Денеска ќе играме Do Not Have Wars. Сега чекаме за да се пушти игра. Добре. Добра кола ни се падна. Добре. Добре изгледа. Добро, трябва. Сега ще идем по продавница. Ще купам гранати. За сите пари ќе купам гранати. Неколку гранати ќе оставам за другата епизода.
tu krylem granáta se svou mouší. Thank you.
takového domu. A tu. Ako ne dislike i ne zaboravite subscribe.